Јас би почнал со тоа што ќе кажам дека веќе цените во секторот производство на месо, млеко и јајца се веќе исти 3 до 4 месеци после новогодишната кошничка и не се променети од страна на производителите. Откупот моментално кај свинското месо на каркас оди околу 3,50, поточно околу 200 денари, тоа е свинска полутка. На жива вага е околу 110 до 115 денари, понатака, нели, си ја одредува трговецот. Таму каде што го задоволуваме пазарот, зборам, тоа што е суфицитарно во државата. Исто така имаме производството на јајца не е сменето, поточно на конзумните јајца не е сменето, исто како и продажбата. А откупните цени? Бидејќи јајцата поскапени. Па, јајцата, тоа, сите поголеми фарми си имаат свои доставувачки политики. Така да тоа зависи од поголемите комбинати во државата. Кај млекото е малце полоша ситуацијата, каде што е намалена со 2 до 3 денари, зборам за кравјото. Колку е откупот? Па, откупот е од 29 до 33, 4 денари, сѐ зависно, нели, од квалитетот, млечни масти, протеини и така натака, зависно што. Како стигнува